Јас затоа ќе зборувам за цената на ветениот ручек, поправо за условите кои ни се, или условот кој ни е поставен, практично како ултиматум, за да го добиеме она што практично ни припаѓа и она што го сакаме и што ни е ветено. Имено самиот тој услов, и тоа е основата на моето излагање, промена на името, целосно е спротивен на повелбата на Обединетите нации и на меѓународното право. Станува збор за апсолутен преседан. Никогаш ниту една меѓународна спогодба не вклучувала барање од друга суверена држава за промена на името и устав. Дури ни текстот на безусловната капитулација на Јапонија, односно Германија, по Втората светска војна, воопшто не го ни допира прашањето на името, идентитетот, историјата и културата на народите од овие две поразени држави. Ова спогодба втемелена е врз една голема неправда. Ако е точно дека неправдите се константа на светската политика, сметам дека е битно и гласот против неправдите никогаш да не биде замолкнат. Сигурен сум дека не постои човек во ова сала кој не ја смета ова спогодба за длабоко неправедна, а секако верувам дека е тоа случај и со практично сите граѓани, не само на Македонија, туку би рекол на сите држави во светот. Само нека се замисла што би било ако би се барало од нив тоа исто. Почитувани колеги, спогодбата е подпишана. Јас јавно ги изнесов своите аргументи во однос на содржината и нема во овој пат да влегувам во тие теми. Мојата цел е од оваа говорница да ја обрнам внимание на светската јавност, дека со поддршката дадена на барањето на нашиот јужен сосед, меѓународната заедница постапила експлиците спротивно на повелбата на Обединетите нации и меѓународното право, кои со ова спогодба се флагрантно прекршени. Ова се потврдува веќе и со ставот 8 од преамбулата на ова спогодба, кој, цитирам, гласи: повикувајки се на нивната обврска во согласност со повелбата на Обединетите нации и меѓународното право, под било каков изговор и во било која форма да не се мешат во внатрешните работи и надлежности на другата страна, односно суверените држави, еве, тоа е ставот кој, како формулација категорички, го исклучува правото на првата страна воопшто да побара промена на името и уставот од другата страна, и тоа под било каков изговор и во било која форма, бидејќи го представува флагрантно мешање во внатрешните работи, кое е стрикно забрането во, без оглед на изговор или во било која форма. Како што можеме да се увериме, повелбата на Обединетите нации, меѓународното право, категорички и експлиците потврдува дека постојат некои нешта кои со никаков претекст и во никаква форма. Ниту една држава нема легитимно право да ги бара од друга држава, а доколку ги побара, таквото барање со полно право ќе биде одбиено. Почитувани колеги пратеници, повелбата на Обединетите нации меѓународното право го гарантира и неприкосновеното право на самоодредување, односно самоопределување, кое, како што е познато, е гарантирано и на секој поединец. Со ова спогодба, на која и меѓународната заедница и даде силна и би рекол решавачка поддршка, тоа право му се ускратува на цел еден народ и една суверена држава, полноправна членка на Обединетите нации. Ова кршење на повелбата и меѓународното право мора да се нотира. Гласот на овој народ треба да се слушне, светот мора да разбере на што се принудени и ова влада, и овој народ, и ова држава. Со тоа што ја наметнале и со тоа што ние сме ја прифатиле ваквата спогодба, и тоа е она што особено боли, флагранто спротивна на темелните права и гаранциите на меѓународните јуридички стандарди, се создава погрешен и многу грд впечаток дека ние всушност сме украле нешто туѓо, дека сме фатени во таа кражба, и дека сега со кајање го враќаме тоа на вистинскиот собственик, кој, ете, сепак е готов да ни прости. Се разбира под услов да ја прифатиме и казната за сторената кражба, преточена во членови и ставови од оваа спогодба, би рекол, разработени со садистичка педантерија. Почитувани колеги пратеници, без морална и интелектуална независност се губат двете сидра на националната независност. Обштеството на кое вистината не му е потребна на никој е морална урнатина, а не обштество. Тоа беше еден од коментарите по една емисија која ми рекува тоа беше вистина, но таа вистина на никој не му е потребна. Не сакам тоа да го прифатам, не сакам тоа да верувам. Не е можно дека вистината не му е потребна на никој. Таа е неопходна за секој.
особено тук. Националното достоинство не може да биде предмет на никаков компромис. Ова е цитат од Ангела Меркел. Националното достоинство не може да биде предмет на никаков компромис. И јас мислам дека ако тоа важи за германскиот народ, важи за секој народ, па би рекол секако и за македонскиот. Јас лично, почитувајќи ја високо демократичноста на коалицијата, чиј член имам, да би, имам чест да бидам, нема да гласам против. Но мојата совест ме обрзува да бидам воздржан.